Од вечерва во 21:30. Здраво, јас сум Марија Јанче. Здраво, Марија. Колку години имаш? Имам 11 години. Добро, кога извади лична карта? Извадив, ќе извадам во иднина. Во иднина. Во блиска иднина. Продолжуваме да ја следиме првата фаза од нашето македонско кастинг талент шоу. Твојата рака е сега далечна. Следуваат квалитетни таленти и вистински ѕвезди. Met this girl late last year. She said, "Don't you worry if I disappear." I told her I'm not really looking for another mistake. И кога лажам, знај, уште сум луда по тебе. Трепетот крилја на голаби. Но жирито останува да биде строго. За мене успех е што ти воопшто си смогнал снага да дојдеш. Да продолжиш да се занимаваш со тоа што го работиш, затоа што убаво ќе го правиш тоа и понатаму. Тие потсетуваат дека јавноста не смее да заборави дека овде се бираат талентите кои веднаш ќе започнат кариера во најреномираната музичка институција во Македонија, Македонската опера и балет. Сосема нешто друго бараме ние условно, односно МОБ, односно организаторот, продуцентот на ова. Затоа директорот Дурловски инсистира на беспрекорен квалитет. Далеку е од тоа што го очекуваме за во финале, но се надам дека ќе се подобриш. Ела сега да се сликаме, дојди, дојди, А Сара и Игор одлично знаат каде треба да советуваат, а каде да попуштат и опуштат. Откаченото водителско дуо и емотивната Цаци се секогаш на страната на кандидатите и од нив очекувајте само позитивна енергија. А од нашето кастинг талент шоу слободно можете да очекувате енергично продолжение претстојниот понеделник. Бара, бара, бан, главата ми е дупна. Бара, бара, бан. Гледајте не во 21:30. Кастинг талент шоу.